Почитувани граѓани, во име на државните и национални интереси на нашиот народ, јавно го повикуваме Христијан Мицковски да излезе пред граѓаните и да одговори. Со кои структури од Република Бугарија интензивно соработува во овој период? Вчера, во обраќањето пред неговите малобројни поддржувачи на она срамно дефиле пред владата, Христијан Мицковски рече дека има, цитирам, информации дека овој викенд во Софија се распарчува Македонија. Христијан Мицковски, почитувани граѓани, има должност да излезе пред граѓаните и да каже кој му ја дал оваа информација. Дали лично му се јавија на Христијан Мицковски или тоа се случило преку некои посредници? Ако знаел дека се спрема нешто опасно по државата, зошто тогаш тоа не го пријавил во надлежните институции? Еве го викендот, почитувани граѓани. Ниту се распарчивме, ниту имало официјални претставници во Софија. Но клучното прашање овде е за кого Христијан Мицковски одработува? За чии странски интереси и за кои центри? Во време кога се наоѓаме во многу важен период за македонската иднина, за членството во Европската Унија, но и иднината на државата, Мицковски, за жал, работи против сопствената држава. Масовно и оркестрирано се шират невистини, се пласираат лажни вести, се поттикнуваат конфликти, нетолеранција и поделби меѓу граѓаните. Слично, почитувани граѓани, како и потпишувањето на Преспанскиот договор. И тогаш се ширеа лаги дека е толку со македонскиот идентитет, за да се покаже и докаже сосема спротивното, дека тој е потврден и признаен од цел свет. За македонскиот идентитет нити се разговарало, нити ќе се разговара. И за жал на Христијан Мицковски мора да му порачам дека ние сме Македонци, дека ние зборуваме македонски јазик, кој нема бугарски корен. Македонската иднина е во и со Европа. И Македонците не се хистерични, како што Мицковски ги навредува. Затоа го повикуваме Христијан Мицковски да излезе и да каже за кои структури одработува против сопствената држава, секако и против сопствениот народ. Ви благодарам. Повелете прашање.